се разбуди висувате дека сум ја разбрал смислата на животот. Срцето ми запре. Ти го служиш срцето? Служи. Aufmachen! Зорен! Ама ти кажам дека германците спремаат рација на евреите. Треба црке да пренесам со шамас преку вардар. Угари! Оди, Бекип, оди! Секојаш умирам. Умирам, дур не ми се вратиш. Угледаш? Сега требаше да бидам шумас. Ugarite apsat sve živo i divo. Ostego! Kako je da nije dobro? Го третавме германецот град. Сака да работам кај него. Ке плати нешто? А комшиите? Комшиите ќе не ранат сеја. Признаде да мајка ти е курва? Не! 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 Се курва со германец. Тото која ќе се врати? Ich bin verheiratet. Es ist Krieg. Не ми веќе да работиш като игромен. Курва. Ich bin 20 Mann!